Поради континуирано непрописно одлагање отпад на јавните површини и слабото санкционирање на несовесните граѓани се создава впечаток дека екипите на јавното предпријатие нередовно ги извршуваат своите работни задачи, смета директорот на Чистота и зеленило Ненад Стојановски, откако последниот период се почесто комуналното предпријатие е критикувано дека хигиената во Куманово не е на завидно ниво. Од друга страна пак надлежните се жала дека немаат доволно комунални инспектори што би ги казнувале несовесните граѓани, што преземаат надлежните во однос на хигиената во градот од изјавата во продолжение. Во летниот период секогаш има поголеми количини на смет. Ако на дневна основа во услови мимо летните кога нема странци, ЈП Чистота и зеленило на дневна основа изнесува околу 70 до 80 тони комунален отпад без земја. Значи, ова мора да го потенцираме, за че станува збор за чист комунален отпад. Во летните периоди има околу над 30% изголемен отпад, затоа што има и поголем број на луѓе кои циркулираат. ЈП Чистота работи во 3 смени, меѓутоа воведува и меѓусменско работење, како би можел тој смет да се изнесе, особено е присутен најмногу во централното градско подрачје. И тука и по 3 до 4 пати дневно на одредени локации се изнесува истиот. Имавме мало олеснување во дел на садовите за изнесување на смет, бидејќи поставиме и полуподземни контейнери. Со тоа сметот го сконцентрираме да не се разлетува, меѓутоа останува она, да речеме, навика или непочитување на правилно одлагање на смет, што на нас ни представува дополнителен проблем. Апелираме до граѓаните да не го прават тоа. Јас тука и за странците би имал известно прашање, дали тие во своите држави во кои што живеат на еден таков начин го одлагаат сметот, а тоа е забележливо на дневна основа. Си фрлаат кај што ќе сакаат. Мислам дека тоа не е коректно, треба да се почитува местото и локацијата на одлагање на смет, а ЈП Чистота и зеленило секогаш е приморан истиот смет да го собере нормално. Видете, на некој начин ЈП Чистота и зеленило треба да се подреди и се подредува на сите неправилности кои што постојат во оваа држава, а тука би ги нагласил системот на казни, кој за жал постојат во многу мала мера. Една таква инстанца е крајна инстанца, зашто претходно нели образовниот процес треба да си го даде своето. Тука го земам и домашното воспитување, меѓутоа системот на санкции и казни многу слабо функционира. Сметам дека во тој правец треба да има поригорозни мерки, за да не се доведеме во состојба во кој што се доведуваме, а ЈП Чистота и зеленило останува на својата делатност, а тоа е изнесување на смет и одржување на хигиената во нашиот град.